Пошто ги спомна дечињата, ќе позборуваме малку во следниот линк за ромските дечиња. Меѓу другото, како тие се снаоѓаат, за жал, најчесто ги гледаме на маргините во општеството и покрај тоа што, речиси, сите влади најавуваат дека за овие деца има програма, дека може да бидат згрижени, дека може да бидат образовани и дека еден ден може да израснат во граѓани еднакви на сите нас. Меѓутоа се чини некаде овој систем секогаш подклекнува. Токму затоа Весна Јованова имаме во живо, па да видиме како ова тема заеднички ќе ја разработиме по не знам кој пат, но се надевам со успех овој пат. Весна, добро утро. Добро утро, Елена, добро утро и до Марјан и до гледачите кои овој работен ден го започнуваат со Сака Македонија. Да, токму така припадниците на ромската заедница и понатаму продолжуваат да бидат дискриминирани во општеството. Секојдневно по градските улици, на булеварите, на фреквентните места, на семафорите забележуваме деца кои питачат, кои бараат парче леп, некој денар за да купат нешто за јадење. Ова го потврдуваат и статистичките податоци кои велат дека од 225 деца регистрирани на улица, 98,2% проценти од нив припаѓаат на ромската заедница. Се разбира, овие се податоци кои може да бидат потврдени од Националниот ромски сојуз, кој вели дека во изминатиот период се почесто имаме припадници на ромската заедница кои се заочуваат со некој вид на дискриминација. На 19. и 20. февруари овој месец ќе бидат тирани сите тие податоци кои се дел од извештајот. Се работи за конференција насловена без разлики. Меѓутоа, со какви се податоци дојде Националниот ромски сојуз при ова истражување направено во 2015 до средината на 2018 година, ова утро многу повеќе ќе слушнеме од подготвувачот на извештајот, тоа е господинот Реджеп Али Чупи. Добро утро на почеток. Добро утро. Имаше едно долго истражување со кое се потврди, веќе кажав, дека ромската заедница, припадниците се дискриминирани. Меѓутоа, ајде за почеток, до какви се резултати се дојде при ова истражување? Најнапред да напоменам дека се работи за проект имплементиран од страна на Сдруженијето на граѓани Национален ромски центар од Куманово, во партнерство со Асоциацијата за истражување, комуникација и развој, Паблик од Скопје. Овој проект е финансиран од делегацијата на Европската унија во Скопје. Генералната цел на овој проект се однесуваше на промоција на можностите за социјална инклузија на децата роми преку почитување на основните човекови права и слободи, додека пак подцелите на овој проект беа насочени кон намалување на праксата на дискриминација на деца роми, посебно во областите образование, социјална, здравствена заштита, домување и други, преку нудење на директна правна помош, поддршка и залагање за промена на дел од законодавството. Потоа, подигнување на капацитетите на ромските невладини организации во процесот на идентификување и откривање на случаеви на дискриминација и секако подигнување на свеста во јавноста и барање на поддршка за поефикасен начин на вклучување на овие деца во сите општествени текови. Во текот на истражувањето подразбираше и тој работа на терен. Одскупно можам да забележам 104 случаи, отворени се дури околу 70 предмети. Може ли да образложиме при таа теренска работа со какви се проблеми се соочуваат ромите во Македонија? Предмет на извештајот е токму случаите кои што ги споменавте, 104 случаеви во 7 области идентификувани. Се работеше на терен во 6 општини: Кичево, Куманово, Крива Паланка, Штип и некои од другите општини, вкупно 6. Значи, Националниот ромски центар со 6 други организации кои што се подгрантисти на овој проект на терен работеа на идентификување на конкретни случаеви на дискриминација. Во дел од случаевите деца беа директно дискриминирани, во останатите нивните родители, односно индиректно дискриминирани. Проблеми многу на терен. Најчесто граѓаните не се ни свесни дека се дискриминирани, многу често ја препознаваат дискриминацијата, но и оние кои што ја препознаваат се обесхрабрени и постои во одредени случаеви и страв да ги пријавуваат случаевите поради очекувања на одредени реперкусии по
Постои секако и недоверба кон делот институциите и оние кои што треба да ја санкционираат дискриминацијата, но генерално во овие 7 области се идентификуваат голем број на случаеви на дискриминација. Може ли да ги спомнеме тие области каде најчесто има дискриминација, еве во конкретниве случаи? Какви проблеми директно се соочуваат луѓето? Најмногу случаеви се регистрирани во делот на матичната евиденција поврзани со прашањето на регистрација на лица во матичните книги на евиденција. Од вкупно 38 случаеви, 30 се однесуваа на пријавување на новороденче. Тука се искористија сите можности за да може овие деца да бидат регистрирани во матичната евиденција и да имаат пристап до основните права. Но, за жал, со постоечката законска регулатива и процедури беше невозможно сите да бидат регистрирани. Меѓу нив не се само деца, се работи и за возрастни лица. За ова има реакција и од Народниот правобранител, тоа го нотира во годишниот извештај за 2017 година, каде што потенцира дека пристапот до права и заштита на децата е отежнат поради неможноста дел од нив да се регистрираат, бидејќи родителите роми кога се јавуваат за дополнителен упис во надлежните служби, имаат проблем да ги обезбедат сите документи кои се необходни за да го докажат времето и местото на раѓање. За ова е идентификувана системска пречка, зашто неодамна владата на Република Македонија има прифатено иницијатива на Народниот правобранител за измени и дополнување на два клучни закони. Тоа е законот за вомнична постапка и законот за матична евиденција. Што се очекува со овие измени? Со овие измени се очекува надлежниот суд да добие надлежност да утврдува време и место на раѓање, а потоа врз основа на судско решение службите од матична евиденција да може да ги регистрираат овие лица. Тоа во моментов е невозможно и токму заради тоа и залагањата се да се направат одредени измени и дополнувања на овие два клучни закони. Дали ова ќе го реши конкретниот проблем и што е со социјалната и здравствената заштита кај децата? Да, конкретно како што напоменав, системската пречка е идентификувана во два закони и во голем дел треба овие проблеми да се решат со измените кои што се очекува да се направат и конечно веќе да се сопре тој круг на продуцирање на што генерации и генерации кои што се нерегистрирани во матичната евиденција. Во делот на образование се идентификува сегрегација при упис на учениците роми во прво одделение. Реонизацијата кој што ја носат советите на општините најчесто не се почитува докрај од страна на училиштата и тоа придонесува дополнително кон сегрегација. Се регистрираат и појави на отпор од страна на родители нероми кои што одбиваат нивните деца да учат во иста паралелка со ученици роми или пак во паралелки во кои што мнозинството на ученици се роми. Во делот на здравствената заштита неопходни се мерки за генерално подобрување на здравствената состојба на ромското население и конкретно елиминирање на идентификуваните пречки во пристапот до задолжително здравствено осигурување, здравствени услуги и дискриминација. И во делот на социјалната заштита состојбата е алармантна со децата на улица, како што напоменавте. Најголемиот број од тие деца живеат со двајца или со еден родител. Родителите се со низок степен на образование, голем процент и неписмени. И единствениот приход за екзистенција на семејството го обезбедуваат од правото на социјална парична помош или родителски додаток за дете. И најчесто овие деца се надвор од училишниот систем, а оние пак кои што се запишани се забележува и големо отсутство од наставата. Како може да го остварат своето право да бидат рамноправни членови и граѓани на ова општество, да добијат социјална заштита? Каде го гледате решавањето на овој проблем? Клучен кој провлекува и други проблеми кои веќе ги наброја? Се забележуваат одредени интервенции од страна на надлежните институции, но би рекол дека тоа е недоволно, бидејќи за вакви крупни и системски прашања неопходно е да има поголема координација од повеќе министерства, бидејќи се работи за мултисекторски прашања, не се прашања кои што се од една област. Најчесто едно прашање, да речеме социјалната заштита, е условена со регистрацијата во матична евиденција. Од тоа пак зависи пристапот до образование, до здравствена заштита и така натаму. Заради тоа велам дека е потребен еден покоординиран системски пристап. Од 2005
Наваму од пристапувањето на Република Македонија во меѓународната иницијатива Декада за вклучување на ромите се забележуваат одредени подобрувања во делот образование и вработување, согласно нели Охридскиот рамковен договор и принципот за соодветна и правична застапеност, но би рекол дека тоа докрај не е реализирано и државата во иднина мора поинаку да размислува и да креира политики кои што ќе бидат прилагодени на потребите на ромското население. Генералните политики не даваат исти резултати и за изначување на разликите мора да се има еден пофокусиран пристап при креирањето на јавните политики. За надминување на социјалните бариери, многу е важно да бидат припадниците на ромската заедница и равноправни во на пазарот на трудот. Дали тоа може да се надмини, дали тука чувствувате некои дискриминации? Се разбира, вработувањето, пристапот до правда се исто така теми во кои што се евидентираат најголем број на случаеви на дискриминација. Секоја година бројот на представки кон Народниот правобранител и Комисијата за заштита од дискриминација го потврдува тоа. Тука би напоменал дека и пристапот до пазарот на труд е прашање кое што е поврзано предходно со образованието, а пак образованието со регистрацијата во матичната книга на евиденција. Така да се работи за еден комплексен сет на проблеми кои што во иднина мора малку по, да кажам, со поголемо внимание да се третираат и да се превземаат мерки кои што ќе ги вклучат и самите граѓани со нивни предлози и иницијативи. Но клучно е... Суштина на таа конференција каде ќе бидат презентирани тие информации, сето ова состојба да биде да има некоја раздвижување, да се подобрат работите, да не остане само на бројка. Па да, конкретно на конференцијата на 19 и 20 февруари ќе бидат презентирани покрај резултатите, ќе бидат презентирани извештајот со заклучоците и препораките, а секако конференцијата ќе биде искористена и да се подигне свеста во јавноста и да се алармираат институциите за потребата од превземање на одредени мерки во дадени области. Ви благодарам за овој разговор и за ова вклучување во живо. Се надеваме заеднички дека ова ќе биде добар поттик и за сите граѓани да ја подигнат својата свест и сите да бидат рамноправни членови, но граѓани на ова општество, бидејќи сите го заслужуваат тоа без разлика на етничката припадност, полот, бојата на кожата, образованието и слично.